Во изминатиот период, детската градинка Виножито се соочи со зголемен број на пријави за упис на деца. Како воспитно-образовна установа, ги направивме сите напори за да излеземе во пресрет на што поголем број на родители кои имаат неопходна потреба за згрижување на своите деца во нашата детска градинка. А особено голем предизвик беше згрижувањето на деца родени во 2022 година, имајќи во предвид дека детската градинка Виножито располагаше со само 18 јаслени креветчиња, што е далеку од реалните потреби. Во разговор со градоначалникот Костадин Костадинов за актуелните состојби во детската градинка Виножито, како раководно лице ја истакнав потребата од отварање на нова јаслена група и обезбедување на јаслени креветчиња. Без двоумење, градоначалникот го даде предлогот да јаслените креветчиња се обезбедат со донација од неговото семејство Костадинови, со цел да се излезе во пресрет на што поголем број на родители кои имаат неопходна потреба од згрижување на своите деца во детската градинка Виножито. Радоста и задоволството е големо кај сите нас вработени во детската градинка Виножито, затоа што еден од нашите приоритети е пристапност до услугите за згрижување од најмала возраст. Ја користам оваа прилика да упатам голема благодарност до семејството Костадинови за овој несебичен гест, со што придонесоа за отварање на нова јаслена група и згрижување на поголем број на деца во детската градинка Виножито. Се надевам дека ваквиот пример ќе биде мотив и за други наши сограѓани кои во рамки на своите можности ќе придонесат во подобрување или обезбедување на услови за квалитетен и правилен раст и развој на децата во општина Струмица. А најважно од сѐ е да ги учиме нашите деца од мали нозе на хуманост и вистински вредности, затоа што тие се нашето богатство, нашата иднина, нашата гордост и нашата радост.